Граѓаните со ниски примања ќе добијат ваучер за бесплатен одмор од државата. Станува збор за програмата за субвенционирање на граѓани чии месечни приходи не надминуваат 22.000 денари. Според очекуваното, интерес за бесплатниот годишен одмор покажале голем дел од македонските граѓани. Од 2 април, од кога почна аплицирањето, до 31 мај, односно до крајот на огласот, се пријавиле 1900 граѓани, од кои 1300 ги исполниле условите и добиле ваучер за субвенциониран годишен одмор. Бесплатниот одмор граѓаните ќе имаат можност да го користат надвор од туристичката сезона, а ќе престојуваат во еден од пријавените триесетина хотели од Македонија по нивен избор. Ваучерот во вредност од 15.000 денари, граѓаните сами ќе изберат дали ќе го потрошат во поскап хотел во времетраење од 2 до 3 дена или во поевтин хотел за подолг временски период. Пред да се објави повикот, за да имат право работниците со ниски приходи, значи под 22.000 денари да аплицираат, ние како Министерство за економија сме направиле меморандум за разбирање со триесетина хотели во Република Македонија, кои покажале интерес за да ги примат работниците со ниски приходи и да ги примат ваучерите што се доделуваат од страна на Министерството за економија. Сите тие хотели се објавени во веб страната на Министерството за економија и ние како министерство сме потпишале со тие меморандум за разбирање за тие да го имат истиот сервис како и што имат и за други посетители на нивните угостителски објекти. Од предвидените 30 милиони денари, до сега се потрошени 20 милиони, што дава можност кон крајот на август да биде распишан уште еден оглас. Ваучерот за одмор може да го користат семејства во секаква роднинска врска и самци. Покрај овозможувањето на годишен одмор на лицата со ниски примања, целта на Министерството за економија е и да им помогне на домашните хотели да го зголемат обемот на работа. И имаме зголемување на странски туристи со полни 23%, споредено со јануари-април 2017, и имаме зголемување на домашни туристи со 10,8% споредено со истиот период од 2017. Истовремено имаме зголемување и на ноќевањата во Република Македонија, што покажува дека се враќа довербата во институциите, а истовремено со транспарентно објавување на сите тие што користат субвенција од страна на државата, што можете да ги видите и во веб страната на Министерството за економија, ние покажуваме дека ние сме потполно посветени за да го зголемиме домашниот туризам, но истовремено и да им помогнеме на угостителските објекти во Република Македонија да имат работа, значи да го зголемат нивниот обем на работа и вон туристичката сезона.